Инспектори од мобилните тимови на Царинската управа вчера на граничниот премин Богородица при контрола на автобус открија и запленија 262 750 долари, 155 760 евра и 12 килограми злато и златен накит со проценета вредност од околу 600.000 евра. Поради постоење сомнеж, автобусот со турски регистарски ознаки, управуван од македонски државјанин, кој се движел на редовна линија Скопје-Истанбул, при излез од земјава бил упатен на детална контрола на царинскиот терминал на граничниот премин Богородица. При прегледот е откриен специјално изработен бункер во кој се пронајдени разновиден златен накит и златни плочки со неправилна форма, како и голема количина на дивизи. Стоката со вредност од вкупно околу 1 милион евра и автобусот се привремено задржани и предадени на Одделението за истраги во Царинската управа за понатамошна истрага. Со поднесување на соодветни пријави, случајот ќе биде предаден на надлежното Основно јавно обвинителство.